Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ во својата програма од локалните избори имаше предвидено да изгради две нови градинки во Волково и Ново Село и ново училиште во Ѓорче Петров. Со ова требаше да се решат проблемите на граѓаните на Ѓорче Петров. Овие проекти чинат близу 2 до 3 милиони евра. Разочарувачки и иритантно е Шилегов да се расправа со народни пари за дислоцирање на објекти што не му се допаѓаат. На Петре Шилегов, од нигде никаде му текнало со 5 милиони евра да размонтира галии од реката на Вардар, за кои притоа не е даден ниту денар од градот Скопје и сите тие се во приватна сопственост. Во тој случај има шанса сега градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Наумовски да го реши проблемот со недостигот на градинки и училишта во Ѓорче Петров. Наместо да дава Шилегов 5 милиони евра за галиите, нека пренамени половина од парите во Ѓорче Петров и да се изградат градинките и училиштето. Ова е класично недомаќинско и расипничко работење. Шилегов е спремен 5 милиони евра да фрли во вода, а не е кадарен да реализира проекти кои им се неопходни на граѓаните. Доколку Шилегов сака да ги дислоцира галиите, тоа нека не го прави со парите на граѓаните, туку нека си го направи од сопствените, доколку ги има, од кириите или ако си заработил. Граѓаните не заслужуваат нивните пари да бидат трошени за исполнување на хировите на Петре Шилегов.